Уметноста во мојот живот. Имав среќа да доживеам повеќе од половина столетие во животот, дури 10 години плюс. А таквата животна авантура во европските народи се прославува со семејни и полујавни свечености. Тоа е убав повод да се подсетиме на себе си и на своите цели и дела. Со изложба јас ги одбележав 50-тите години од мојот живот. Тоа е сосема природно за уметник, како што се чувствувам и действувам од најраната младост до денес. Сега, на 60-тиот роден ден, можам да кажам дека ни еден ден не престанав да мислам на творењето и да постапувам онака како што ме научија професорите и како што јас действувам без прекин се до денес. Секој ден размислувам за ликовната уметност и сакам да направам барем еден осмислен потек со молив или со сликарска четка. Така умно препорачаа големите луѓе творци од античкото време. Нула диес сине линеа. Ако сум уметник, да не ми мине денот без мислите да не ми се свртени кон својата животна уметничка определба и да не седам без уметничка акција. Така постапија и моите артистички идоли Петар Мазев, Глигор Чемерски и други. Така се трудев и јас да ги исполнам своите денови во животот со творење и дела. Како дете се определив да бидам уметник. Тоа е возвишена замисла. Дури некому ретко му се остварува, но ете,
Имав среќа и успеа во таа визија. Уште од најмалечки години сакав да цртам и со слики ги изразував своите доживувања и настани. Таквото искажување на талентот не е ретко кај младите. Сепак, не е тоа што ме доведе до деценијското творење во ликовната уметност. Сите мои постари беа вредни луѓе, кои нас децата не учеа да работиме, да помагаме, да ја развиваме својата волја, за да може да издржиме пред барањата што ни ги поставуваат и предизвиците на нашето живење. И моите, како и многуте роднини и луѓе околу мене во моето родно Кавадарци, имаа занаети по медитерански. По малку земја се занимаваа во текот на цела година со земјоделски работи. Градот е окружен со обработени ниви, во кои секој ден некој работи по нешто. Тоа остава впечаток на децата кои во таа активност имаа важна задача да донесат вода и јадење, да помогнат некако, да се вртат цел ден и тие околу своите постари во својот ангажман. Јас така се научив да работам севезден, што и го правам во уметноста, за која се определив да ми биде првиот занает пријателка и другарка, смисла во животот. Јас си засакав да се видам себе си како уметник. И беше така. Откривањето на боите. Преку бојата преговараат емоции, затоа инсистирам на откривање на бојата, која најчесто е покриена со една, друга или трета боја. Фантастиката од која произлегуваат алегориите и приказните е широк патокас што води до мојата творба. Уметноста има своји особености во споредба со науката. Таа го репродуцира животот, односно го одразува на специфичен начин во форма на уметничка творба, која се стреми да ја изрази мојата експресија. Графиката е сликарска техника која ја користев во еден период од моето творештво за ликовно изразување. Бојата како ликовно средство ја користам за изразување на интензитетот на линијата, а формата ја користам за создавање на композицијата. Во творештвото го вградувам мојот интимен свет, безмилосно, со сета енергичност и со себе исповедување. Во графиката се трудам да вградам нови искуства, со надградба на старите идеи, произлезени од денформелот како сликарска техника која што ја користев во моите први дела, со старата и добро позната тема – житни полиња, во сите своји варијанти и годишни времиња. Визуелната тензија е мощно зголемена во овој циклус на најнови дела и во нив е вткаена долгогодишната вештина на мешање на боите и искуството, како и дружење со визуелните форми. Колоритот на овие слики и начинот на кој ги изразувам чувствата представува приближување на сите точки што може да се објективизираат во единствена форма, што во својот конечен резултат ќе створи впечаток на композиција, полна со внатрешна конзистентност. Но за да се проследат корените на тој допир од модерното, потребно е да се навратам на циклусот етноархитектура, односно откривањето на бојата преку формата на македонската куќа во еден модерен енформал. Кога го завршив основното училиште, замина во Скопје да учам во средното уметничко училиште. Таму ги научив основите на професијата. Но и тука научив и работи кои покасно ми беа од голема корист во моето ликовно творештво. Имав среќа да го запознавам професор Симон Шемов, кој што исто така потикнува од Кавадарци, кој што ме вклучи во еден негов голем проект, ликовна интервенција во урбан простор, која дотогаш не беше позната на македонската јавност и представуваше револуција во начинот на изразување на еден автор. Неколкумесечното работење во овој проект ме воведе во светот на модерната уметност и можност за дружење и запознавање со многу автори и колеги. Сигурно и фактот што во овој период од Кавадарци имаше повеќе ученици запишани во средното уметничко училиште во Скопје. Тоа допринесе да во тој период да се формира друштво на млади ликовни уметници од Кавадарци, кој што воедно и прво во Македонија. Подоцна ќе премине во друштво на ликовни уметници од Кавадарци.
Потоа студирав на Вишата педагошка школа во класата на професор Ванчо Георгиевски, бидејќи во Македонија се уште немаше ликовна академија. Се врати во Кавадарци и ја започнав кариерата на ликовен уметник и настапував со првите дела на заеднички изложби, а отворив и прва самостојна изложба. Кога се отвори факултетот за ликовни уметности во Скопје и кога се создадоа услови, го дополнив образованието со дипломирање на оделот за графика. Поминав доста време на работа и изложување на своите дела, кои успешно ги завршив со новите постдипломски студии на факултетот за ликовни уметности. Сега сум докторски кандидат на Националната академија на ликовните уметности во Софија. Го работам трудот, функцијата и културно-артистичкото значење на уметничките колонии за ликовната уметност. Организирам голем број ликовни колонии и моите професори и ментори сметаа дека треба да ги изложам и образложам своите, а и туѓите искуства во оваа релативно нова форма на колективно сликање. По повод завршување на моето образование во уметничките школи и одбележување на 60-та година од животот и 40-та од јавната уметничка дејност, сметам дека најсоодветно и ќе им значи најповеќе на моите и етни колеги да ги представам и објаснам своите доживувања и искуства со убавините во природата, незините чудесни форми, извонредните бои околу нас, со прашања и вредности за убавината како основен потик за творештво. Моите сознанија се базираат врз она што го имам видено од детството во природата. Во книгата ќе биде представена мојата визија за уметноста. Покрај тоа ќе раскажам и како работев да ја развија и напредам културата во мојот град. Се во Кавадарци и Македонија е поврзано со целиот свет, чиј дел со интернационалните стремежи во уметноста. Кон тоа, ќе ја покажам и мојата силна поврзаност со сите културни движења во мојот крај. Имам внатрешен повик, шанса, сила да дадам придонес кон развојот на уметничкото творештво кај нас и кон објаснување на улогата на уметноста во нашето денешно македонско живење. За тоа зборува оваа книга посветена на мојата љубов за уметноста. Фрагментираното продирање во сликата остава впечаток на ширење на просторот надвор од рамките на композицијата. Положбата и интензитетот на боите кои го уживаат традиционалистичкиот однос фигура-позадина ги опфаќа горните слоеви на мојата палета, преку која реалистичките површини остваруваат различни колористички ефекти. Преку нив се раздвижува строгата геометриска форма во име на персонализација на сликата. Формата ја трансформирам со мој ликовен јазик, својствена темата, а преку сето тоа, представено во делото, се обидувам да го откриам сето тоа што е лирско и драматично во мене. Низ моите дела можете да видите едно ослободување на формата, а посебно начинот на пласирањето на играта на тоновите. Додека како нова вредност се појавува структуралноста на подлогата на која што сликам. Платно, панел, медиапан, лесонит, картон, што значи и ослободување на линеарниот цртеж и стварање на колористичка композиција, каде бојата е примарна, а цртежот секундарен. Разиграноста на формата, преточена од структуралноста во информалистичкиот пейзаж, во кој се вткаени емотивните чувства, се гледа и низ компактноста и автентичноста на моето моментално размислување и расположение. Истражувајќи го мојот внатрешен и емотивен свет, мене објектот ми служи само како материјал за материализација на емоциите, за претварање на личната суштина, на идејата, во појава во уметничка реалност. Овде до израз доаѓа определбата за колоритот, додека материјалната идеја и самиот конкретен предмет со неговите постојани промени се слеваат во разиграноста на бојата, стварајќи при тоа композиција што ја представува мојата реалност. Со формата се даваат различни предмети. Тие се целост на белезите на сликарскиот предмет. Формата е начало на поврзување на представените предмети како идеи. Како што во секое уметничко дело делува некоја идеја на творецот, така и во сликата јас ја прикажувам мојата идеја со цел да создадам комуникација со луѓето и мојот свет да стане достапен за нив. Внатрешната форма на сликата е суштина на сликата. Формата во сликата не може да се одреди од содржината на делото. Тие се заемно поврзани. Формата представува содржина на која е посветено творењето и творбата.
Сликата е непосредна сетилна даденост, но истовремено таа е духовна представа од Творецот. За моите слики, јас мислам дека се дуплиран одраз од природните инспирации. Јас им давам своја нота, иако тие постојат во природата, според своја реалност и енергија. Јас се изразувам според мојата определба и избор. Во духот сум поврзан со потребата за творење, а во визијата со ликовите кои ме исполнуваат со убавина од секое доживување на природата. За мене формата и содржината на сликата се едно. Такви и ги предлагам на моите творби. Но има една карактеристика која не можам да ја избегнам и за која сакам да зборувам посебно, зашто тоа се забележува и на моите слики. Јас сум човек со развиено чувствување на боите. Во природата и во човековото живење се е обоено. Тоа го раскажав на почетокот. Но боите се различни не според својата физичка стварност, како што тие се разликуваат меѓу себе, туку со својата ликовна вредност. Сакам да истакнам дека за мене секоја боја е блиско поврзана со формата, така што и во моите слики тоа може да се забележи. Со колорите јас ја акцентирам основната форма на сликата, која е нејзина содржина. Не ги споредувам ликовите, доживувања ако не чувствувам дека со боите на сликата изразувам нејзината форма, но сликарството постои можност да се обои површината која ја создава Творецот. Кај мене боите на сликата се целина со основна замисла на творбата. Речи си цртам со боите. Со нив на почитувачите на моите дела им говорам исти нешта како и основната форма на сликата. Уживам во боите да им говорам на гледачите. Боите се мое сакано изразно средство. Бидејќи сум приврзан за доживувањето на природата, тоа го кажувам и со формите на сликите. Се радувам да ги представувам убавините и украсите од природата кои некогаш како млад, но и сега ми значат многу како ликовно достоинство. Меѓутоа, не се трудам со боите да ги повторам тие мои длабоки и сакани доживувања. Боите се втората значајна страна на природните извори за моите визии. Боите имаат своја вредност, која со моите творби ја доградува формата на сликата. Значи имаат содржинска валидност. Ако сакам да сликам трева, што правам често, не се важни само тревните грстови или нивната искосана површина или таквата поединечна постоечка растителна единка. Јас ја земам тревата како форма на сликата која ќе придонесе да се покаже појасно, поадекватно, ликовното, поистенчено нејзината содржина. Исто така, тревата не ја правам зелена за да биде поблиску до реалноста од природата, ниту сива, кафеава, окер, за да ја дообјасни зимскиот пейзаж, туку употребувам слободно боја од палетата која во тој миг на творењето ми е најсоодветна за одликување на формата. Птиците можам да ги правам во каква года е избрана боја, но сега имав серија во која целата форма на сликата, на која имаше и птици, не се опираше пред се врз еленгацијата на саканите птици, туку целата слика беше заснована на жолтата боја, како основна, или на многуте нијанси на жолтата и златната, кои ја градеа формата. На серија слики, гранките и корењата на дрвета ги представив со црна боја. Не за да ја сугерирам песимизмот или некоја црнила која ги опфанала избраните гранки, туку да се искажам со црната боја на убавината наспроти белото платно или другите обоени површини кои ја градеа целата форма на сликата. Така, боите се моето средство за лично истражување на визиите кои ги представувам. Со боите ги доближувам формите, или со боите моето сликарство работење добива димензија на експресионистичко изразување, толку близко до поранешните големи сликарски мајстори од тиквешијата. Та на крајот, јас сум дете на мојот крај. Ја обожавам природата во која ја израснав. Научив да гледам и забележувам убавини и украси, и на која сега и да го посветувам најдоброто што можам да го дадам за драгата уметност. Ви благодарам. Почитувани пријатели, почитувани гости, добронамерници, љубители на ликовната уметност, вечерва имаме особена чест да сме собрани тука во Градската галерија при Домот на културата Иван Мазов Климе Кавадарци. Јас ќе кажам една реченица и едно име. 60 години живот, 40 години творештво, Владимир Темков Шефер.
бидејќи имаме неколку активности оваа вечер, вакви слични, како што беше претходното, а ово претходното беше токму од книгата на Владимир Темков, која се вика Драга уметност, а делот се викаше Уметноста во мојот живот. Чита моите колешки Микица Илова и Смилја Бошкова. Јас да слободно дечките. Јас ќе видам само линкот помеѓу тие активности, нели, што ќе се случуваат оваа вечер, а сосема на почетокот на брзина да ја прочитам биографијата на Владимир Темков, затоа што ако ја читам цела, ќе ме фате работен ден. Значи, роден е во Кавадарци 1959 година, средно уметничко училиште, педагошка академија и факултет за ликовна уметност завршува во Скопје. На истиот факултет завршува магистерски студии, живее во Кавадарци и твори во Кавадарци. Неговата богата кариера ја започнал со самостојна изложба во 1983 година во музеј галеријата во Кавадарци. И од тогаш започнуваме. Народна библиотека Охрид, Вуковар Хрватска, Борово, Осијек Хрватска, Битола, Неготино, повторно Кавадарци, Велес, Штип, Струмица, Радовиш, Параѓуриште Бугарија, Пазарџик Бугарија, Велес, Штип, Струмица, Гевгелија, Битола, Мала станица Скопје, МКЦ Софија, Штип, Крива Паланка, Кратово, Ресен, Дом на култура Кавадарци, Кавадарачка, односно Град на културата Кавадарци 2010 година. Свети Николе, Пробиштип, Париз, Франција, Македонска амбасада, Велес, Кочани, Галерија Аполон, Гевгелија, Галерија Прилеп, Војдан Чернодрински. Одиме понатаму, Галерија повторно во Кавадарци, повторно во Гевгелија, Галери МС, Нью Йорк, Дом на култура Виница, Свети Николе, Трајко Прокопјев, Куманово, Град Кратово, Информативен културен центар Скопје, Центар за култура Гостивар, Дом на култура Есен. Има премногу групни изложби и ликовни колонии кои што ги посетил, но за наша среќа, за среќа на градот Кавадарци, е и домаќин, односно еден од основоположниците на најголемата ликовна колонија на Балканот, а тоа е Кавадарци Михајлово. Нема што повеќе натаму да кажувам за ликовните колонии, само ќе кажам дека реализирал повеќе проекти и интервенции од областа на уметноста и има учествувано на повеќе народни, меѓународни конференции. На студиски престои бил во Париз во Франција, Македонскиот културен центар Галери МС Нью Йорк и Болу, Анкара, Турција. И тоа што го прочитав не е ни четврт, значи. Реков дека јас ќе видам линкот за тоа што ќе се случува оваа вечер. Сега тука на ова место ќе ја повикам директорката на Домот на културата Иван Мазов Климе, госпоѓа Јулијана Ториманџова, да ги поздрави присутни. Почитувани гости, почитуван председател на Совет господин Ристо Сакалиев, почитувани љубители на уметноста. Добро ви вечер и добро ни дојдовте во нашиот Дом на култура Иван Мазов Климе. На првиот настан оваа година, што можам да го насловам како многу посебен настан. Дом на култура е универзален центар со богата и разнообразна дејност, наследник и продолжител на богатата културна традиција. 2019 година ја завршивме успешно со над 170 настани од сите дејности, динамично, одговорно и со залагање на сите вработени во Дом на култура. Со исто темпо, односно поактивно, продолжуваме и во 2020 година, вклучувајќи ги сите оддели, како од ликовно-галериска дејност, така од театарска, музичко-сценска, литературна, па се до едукативна за најмладите и пошироко, со трибини слично на тоа и на сите, че им посветиме големо внимание, што значи колку повеќе културни збиднувања, толку повеќе ќе се шири духот и разбирањето на сите животни процеси, што се тема и предмет на културното творештво.
Оваа вечер е последна. Отвараме изложба на големиот ликовен уметник, академскиот сликар магистар Владимир Темков, насловена "Една година потоа". Воедно со тоа ги отпочнуваме и настаните кои следат во Дом на култура во 2020 година. Околу изложбата и за неа ќе проговори господин председателот на Совет на општина Кавадарци, господинот Ристо Цекалиев. Го повикувам. Почтивани присутни, на моje големо задоволство, честа падна на мене во име на градоначалникот, локалната самоуправа и Советот, да ги поздравам присутните гости, да го поздравам и господинот уметник Темков, со еден голем респект према него, и не само за ова манифестација, него за назад 10 години, да сум фасциниран од неговата работа, од неговата енергија, неговата кондиција, неговата сила, неисцрпене. Не можам да кажам многу зборови, тој заслужува многу повеќе. Не сакам да одимам и ваше време, и јас само на него сакам да му посакам добро здравие. Тој е амбасадор во Европа и пошироко во сите континенти на Кавадарци. Тој го сака Кавадарци, ја сака нашата држава. Посакувам да твори уште многу и да не промовира уште повеќе. Да не должам, сакам ова колонија да ја отворам, да ве поздравам уште еднаш и да ви се заблагодарам за присуството. Фасциниран сум и од госте што се овде присутни. Ова е за респект. Може и да претерам, али ова е многу малку што треба да го кажам пред овие луѓе. Благодарам. Оде уште малку соговоранци за самите уметнички дела, за самото творештво на авторот. Ке ни говори еден дечко кој што го знае многу добро, го познава авторот. Јас барем од колку што памтам 100 години веќе соработуваат. Тоа е нашиот исто голем ликовен уметник Горан Боев. Повели Горанче. Се благодарам на честа. Ова некако излезе како природно, зборуваме за уметноста на Темков, јас и пријателите приватно, а сега и јавно. Јас ќе бидам само спикер сега, затоа што текстот што го држам во рака е всушност напишан од исто еден наш голем љубител на уметноста, писател и неформален ликовен критичар. Не само ликовен, туку и воопшто во уметноста, се занимава и со критика на музиката, на филм и така натаму. Особено често разговараме за уметност на Темков и за закупната уметност во Кавадарци. И од тие разговори може би произлезе инспирација за овој негов текст. Тоа е текст на Тодор Богев. Тој е тука со нас. Меѓутоа јас сепак ќе читам во прво лице. Вечерва посебна честа да се даде еден ликовно критички осврт кон делата на Владимир Темков, и во тој правец јас како писател неформален ликовен критичар ќе се потрудам да ви ги долувам неговите последни уметнички остварувања. Како прво, ќе посчитам дека неговите абстрактно експресионистички слики се аранжмански многу богати, со ликовни елементи меѓу кои доминира бојата, формата, движењето и ритмот. Тие целосно истиснуваат празнината на доверениот простор на сликарското платно. Нивната конотација и меѓузависност ја дефинира исклучиво неповторливоста на мигот на создавањето, кога уметникот се подпира на собствената интуиција, емотивниот набој и ликовна дарба која е личен печат на секој уметник. Сето тоа се реализира преку неговиот нему својствен ракопис и чувство за нарација. На овие платна можем да забележам дека авторот при градењето на композицијата внесува енормно голем креативен потенцијал, при што сликата погазно функционира како нераскинлива целина која зрачи ликовност со силна експанзија надвор од платното, за да наново и наново го оплеменува просторот што ја окружува со богата уметничка содржина. Моје посебно забележување кај сликите на Владимир Темков е речитоста на црната боја, која, кога тој ја употребува, станува мистичен цртеж од линии кои не одликуваат до почетоците на нашето битисување, до детството и раната младост. Тоа е едноминуто време кога осветлувањето на нашите куќи, малските улички и соседските дворови не ги облеваше силно блештавила како денес и кога звездите јасно се гледаа под отворено небо.
Во неговите платна е присутен и светот на птиците, како еден невообичаен начин на гледање на светот на луѓето, остварен низ призмата на способноста да се лета и да се биде над секојдневните проблеми, кои што сите ние сакаме, колку што е тоа возможно, да ги избегнуваме. А кога сакаме да избегнеме непријатноста и тривијалноста на секојдневието, тука е виното, представено со винската боја низ платната на уметничките слики, кои не подсетуваат на убави, весели и разиграни моменти на животот. Такви моменти и доживувања и со оваа негова најнова изложба оваа вечер ни пожелува и ни приредува нашиот Владимир Темков. А сега на моje огромно задоволство дел од монодрамата Песни за татковината од Никола Вапцаров ќе ни изрецитира мојот колега, голем пријател на авторот, голем пријател на град Кавадарци, дојен на македонското глумиште Петар Темелковски. Јас би ме замолил околу 4-5 минути за внимание. Што беше за мене ти, татковино? Огниште на една жестока љубов, опиена од својот глас, од крв и блесоци на ками, од псалми, од ревност и од страст. Но за мене си судба денес и моја иднина си ти. И јас сакам да напишам за тебе поема во која да дише на новото време стих волен. Но како да пишувам, кога во сушност нема што да пишувам? Со животот ние во кавга сме сега, но немој да мислиш омраза ме стега и дека верба во тебе губам. Не. Дури да гинам, татковино мила, со крвта од срцево, јас пак ќе те љубам. Јас пак ќе те љубам. Да речеме јаже на вратот ми клале и прашаат, потем ме прашаат тие, ќе сакаш ли речи да живееш час, ќе сцркам на глас, злосторници долу ортомата, симнете ја долу ортомата вие, имам татковина, Македонија, земја на вечни солзи. Блиска си ми, од мајка си ми поблиска љубена, но денес ме плиска крвта во ненужност губена. Во сонот ме гушат пресметките и крв по плоштадите на твои херои од туѓински пари загадени. Ми тежи, татковино, знај жестоко в срце ме гребе таа крв што чади, та јас ќе те прашам, сето тоа ти беше ли нужно тебе? Мрак тежи, во мракот робија и гнет, глад, векови цели стоиш поназад, а некаде животот расне се буди среде фабрички дим и голема вера, а народот мој само се труди и гасне ко в далечната бронзена ера. И пак само тебе те сакам, татковино, Гоцева, Јанева, Дамева, во тебе се родив, младоста во тебе ја минав, и в срце го носам тревожното знаме, в срце го носам тревожното знаме, но има зборови кои мигум навираат во срцето штитот тврд и корав, и отров наливаат, и вршат пакост и забите и жлездите да сторат. Има збор грд, предавник, цел стрв се встреснувам, узбунувам в пламен, лицето ми румене в крв, Божем некој треснал со камен. За нив, за тие изроди јас не сакам да пеам, затоа што невин сум и млад, градиве ми сакаат да дишат живот свеж, не нивна смрад. Започнаа со раце гнасни на народот во душа да му џбараат, но гневот беше толку нараснат, што не се свати волчката им нарав и муцките на зверови во овчи кожи, престапничко и плитко лицемерење. Но идат дни, идат, а тогаш и ќе можеме со грски кал посурат да ги пердеме. Се почна бунтот
и не беше обичај да изостанеме, не се предадовме. Туку што крвта на народот обичен во Илинден наша содржина кладовме. Што ли ќе речата таа новост? Во Крушево уште феудалот гнетеше и колкав скок изградија република, а беа исто млади како нас, се такви какви што сме ние, но тие се бореа, умираа без глас, кој што утре ќе умреме и ние. Многумина ги нема, но не липам јас, зашто знам дека многу скоро ќе дојдат други среде дим и жареж, и ако требаат пароли вред, до месечината, до сонцето ќе кренеме плакати, слободна и обединета си ја сакаме татковината, и без протекторати, и без протекторати, зар уште да чекаме? Време се губи и ми идат цости груби, од инемарноста измама значи, предавство значи кон делото, макар шаблонски смело ќе кажам. И умот и крвта треба да ги влееме, тепра и животите да ги дадеме, ако сакаме да успееме. Та секоја клетка ми гори од мака и чукам на совеста ваша за нешто повисоко што е, за она што споменот навива, натиска, блика, се гневи во градите, умира, клокоти, бучи и повтор се зачнува в срце, се вика татковина, име што најсладко звучи. Подвлекувам јасно, јас патам, но некој ќе извика глас што се смати, прашањето сосем ти е лично, ти можеш да си патиш колку што си сакаш, малци да ќе трогне таа мака твоја. Грешите, многу грешите. Јас патам за земјата своја. Оваа земја сега што ја чекорам. Оваа земја в пролет што ја буди југот. Оваа земја своја не ја знам. Оваа земја, простете, е туѓа. Рано тргам по фабричен друм, безброј рубашки се тискаат, се ројат. Слејани сме со срце, со ум, но земјава сепак не е моја. Над мојата земја до небото пирин се крева. Боровите в бура и линденски приказни пејат. На дохрит модрината во просторот се слева, а подолу уште до Егеот дал ги се лејат. Сал ќе си спомнам и крвта в миг ќе сјури в срцето кое се топи в некаква нежност. Моја татковино, моја прекрасна татковино, татковино на Гоце, Јане и Даме, прекрасна татковино, и в срце со целата нивна крв ги носиме и твоето име и твоето знаме. Се разбира, ќе го повикам виновникот, под наводници, за оваа вечер, човекот кој не собра сите тука, авторот на оваа прекрасна изложба, господинот Владимир Темков Шефе. Јас право да ви кажам и забравив виче што треба да кажам. Оти многу време помина од кога јас токпив мислата и до овој момент додека требаше да ја пренесам на вас. Ама да ви кажам прво дека сум среќен и тоа многу среќен. Гледајќи ве вас тука заедно со мене, со овие мои дела кои што живеат сега преку вас и преку вашите мисли, најверојатно вие ќе ги пренесете надалеку низ цел свет. Ви се заблагодарувам што сте тука. И сакам да кажам дека успехот на секој еден човек е во столбот на фамилијата. Од тие причини, ова вечер, овде со мене има една книга или монографија, не знам како уште не поетите или писателите милуваат да ја наречат, ама за мене во неја е впишен мојот творечки живот, мојот творечки пат. Книгата е голема.
ама се листа на брзина, како моите птици кои што за секунда прелетуваат. И ова се првите примероци кои што стигнаа пред еден час, стигнаа во Кавадарци. Овој прв мој примерок сакам да го посветам на мојата фамилија. Буцо, ај дојди да ти го дадам овој примерок тебе. Ај се. Тука имам уште еден примерок кој што исто така е врзан за мојата фамилија, ама и сите овие изложби кои што овие години ги правев во Македонија се голема заслуга и техничка поддршка на мојот брат Диме Демков. Диме, тука ли си? Ова е столбот и фамилијата, а сега сакам званично на директорката на Дом на култура Иван Мазов Климе да ја го дадам исто така еден од првите примероци и преку директорката сакам да се заблагодарам на целиот овој тим во Дом на култура кој што не само за оваа изложба за сите, али поготово за оваа изложба и ова вечер го направија и го стопме ова вака да изгледа. Значи преку сите вработени со својата заложба направија да Кавадарци биде град на култура, да Кавадарци биде центар на уметноста, сите ликовни колонии и символично преку директорката благодарност на сите вработени. Имам овде уште еден примерок, кој што нели нормално да не е локалната самоуправа, советот и градоначалникот, а моја голема среќа председателот на советот, покрај тоа што е председател и мој добар пријател и другар, Ристо Сакалиев. Значи, преку тебе, благодарност за целиот град и до градоначалникот. И уште кратко, значи сите овие извадоци што ги слушнавте до сега се од оваа книга која што излезе минатата година од печат и во која што се поместени моите размислувања околу ликовната уметност. Вие слушнавте нешто од овие извадоци, кој сака може да си земе од овој примерок. Тука имам еден текст на англиски јазик кој што го преведе Весна Темкова. А и она е Темкова, значи од столбот на фамилијата. И еден пример за мене. Ви благодарам, многу ви благодарам и да знаете дека сум среќен, многу сум среќен.